На почеток дозволете ми да го поздравам господин Гир, амбасадор на Европската унија во Македонија. Со него пред неколку месеци ја информиравме велешката јавност дека ќе се потрудиме средината на оваа година Општина Велес да го добие ова убаво место, Европската куќа, за да може, како што кажа и амбасадорот, доста наши сограѓани млади, но и повозрасни да се запознаат одблиску со Европската унија, со вредностите на Европската унија и сите програми и фондови кои што Европската унија ги нуди за граѓаните на Македонија. Овој проект е многу значаен, се наоѓа на многу убава локација. Можам да кажам дека над 200 и нешто квадрати покриен простор е уреден. Ова е најголемата европска куќа во моментов, како што кажа амбасадорот, ова е пета европска куќа покрај, нели, Скопје, Струмица, Крива Паланка, пред неколку месеци се отвори во Битола, еве сега во Велес, но и во наредниот период ќе се отвараат во други градови, така да она што стасува како информација до мене од страна на граѓаните е дека ќе биде посетувана, ќе биде, тука ќе се случуваат многу убави работи во делот на едукација, обука, тренинзи, сѐ со цел, пак ќе кажам јас, Европската унија и вредностите на Европската унија да бидат поблиску до Велес. Јас би сакал да се заблагодарам уште и на архитектот на ова преубаво издање, но секако и на велешката фирма Делта Пром, која еве неколку месеци работеше макотрпно на изгледот. Може да видиме дека стварно се работи за еден преубав простор, простор кој што е направен по сите светски и европски стандарди и можеме да кажеме дека фактички со овој простор Европска унија ја внесуваме во нашиот град. Сакам да се заблагодарам и на Европската унија за другите проекти кои што во моментов се имплементираат во Велес. Ние за неколку недели ќе отвориме и уште хабот за млади, она што го правиме во дворови, кај што имаме, нели, порано беше Народната кујна. Работиме на кејот на Вардар, на централното градско подрачје, така да уште еднаш да се благодарам за силната поддршка на Европската унија кон Општина Велес.